Знаете, дека сум обседнат со фудбалот и тоа е повеќе очигледно целото моје делување и цел мој живот. И полн сум со такви приказки и постојано ми текнуваат. Во овој момент, не во овој момент, последните 20-30 години имаме еден проблем голем, е тоа е што сите селектори на Македонија, сите тренери во Република Македонија и сите селектори не може да се пласираат во странство. Најмногу некој што се пласира е Джоко Хаджиевски во Софија, после во ово, или предходно беше во Војводина, во Нови Сад, и тука е некој врв. Джиджи беше нешто кратко во Словенија. Јонус у Албанија. Цапар се злопатеше по први, втори лиги Црна Гора, Србија, значи ништо. Единствен кој беше мангуп според мене е тој кој јас најмалку сум го, најмногу сум го критикувал и најмалку сум го сакал, затоа што беше во една констелација од луѓе кои не ги ценев, да кажеме, што знам, Добре Иванов, такви некои, нели? А тоа е нашиот прв селектор Андон Дончевски. Меѓутоа, од друга страна, Андон Дончевски е реално од сите селектори кои биле македонски, македонци во македонска репрезентација, најдобриот фудбалер во време кога бил фудбалер, до времето кога овие биле фудбалери. Највиспрен, најголгетер, најшмекер и така натаму, и најскопјанец од сите. Најонака, сум ви кажувал тамо, приказки која беше он тренер на Вардар и Васе Рингов центрира за Панчев со волеи да шутира кон голот кој беше кон кампинг, тогаш постоеше уште кампинг, и центар шут Дарко ќе ја фати преку гол, преку ограда у кампинг, преку гол, преку ограда у кампинг. И Дончо, така како што беше серт, ќе кажеше, Даре, остај ги луѓето да ручат. Оти тупки дим паѓат, ке ти е у кампинг. Тако беше серт. Или, например, мислам дека и тоа сум ви го кажувал, дека кога е тренер и кога си игра утакмица, кога Вардар ќе прими гол, он не гледа на кај теренот, него се врти позади на клупата да види дали од резервниви играчи се радуваат што Вардар губи. Испротивно, Вардар кој ќе даја гол, пак не гледа на кај теренот, него пак се врти да види дали овие се радуваат што Вардар дал гол што би требало, или се тажни, бидејќи дал гол Вардар, па овие нема да играат. Тако беше. И се сеќавам, гледаме некоја утакмица, јас и он од публика, и кога луѓе што разбираат фудбал, гледаат фудбал, не гледаат каде иде топката, него гледаат што се случува воопшто на теренот, каде. Меѓу другото, Дончо си гледа и колегите и вика, Миленко, гледа го тренеров, тој гледа кај што се шебаат. Играчи кај што се дриблаат, кај што се шебаат гледа. А не гледа да види како му е поставена одбраната, средниот ред, бочните линии и така. Е сега, Дончо е познат по една работа. Тоа е единствен човек кој аз го знам, а у тоа време немаше црвени картони, жолти картони, него беше или те исключу, или не те исключу судијата. Единствен човек, што ја знам, може има и други, кој има дадено гол со газ. Не можам да се сетам, ќе шпекулирам дали е тоа Звезда или некој друг клуб, тоа ќе шпекулирам, не можам да се сетам на противникот. Тој е многу, многу одамна, јас сум бил многу, многу мал. Биле тоа приказки кои се... ти не ни можеш да догледаш, да рипкаш, кога Дончо веќе на... што се вика и на крај, од кариера и така натаму, и така натаму. Меѓутоа, Дончо е единствениот кој има дадено гол со газ. Како? Зема ги дрибла играчите од средниот ред, го дрибла бекот, ги дрибла центар халфите и истрчува голманот, го издрибла и голманот. Тогаш на времето, нели голманот која ќе реагира, која ќе се джитне, толку едно джиткање и не станува, како праси у калта лежи. Не е како овие сега
legni, stani, vrgni, stani, ovo, ne, ili klizeći starci napravi bekot i ostanuva. Demek projdene već, predadene. Nemaš ona svega da stane odmah da se poprava greška, ne. Jedan start i to, a kako će gi naredi, ti je ostanuvat pozadi nego, ostanuva i golmanot, dođa do gol linijata i namjesto da šutira, ja stava topkata na gol linija, se svrtuva, kleknuva i su gazut na nazad dava gol. Za Vardar. Sudijata go isključiva, golot go priznava, a Dončo go isključuje. To je jedinstveni čovjek što znam deka dao gol su gaz. Ova je skopska legenda, svega pretpostavljam nekoj će reći ne, Dončo je Džina, ne, Džina je ne znam koji. Ne, ovo je onaj, međutom, legendata žive. Za mene je Dončo, sada se neko drug, može neko drug. Međutom, futbolski klub Vardar vo vreme to, a se što znam, 60. godini, početak na 70. Docni, izvinite, 50. početak na 60. godini, ima dadeno gol so gas. Možeš da zamislite koje je zadovoljstvo za prepolnata publika, tvoj otigrač do ta merka da go poniži protivničkiot klub. A deneska sme svedoci na futbaleri koji ne može da pogodat od metar, od pol metar, ova ne može da... Među to se drugi vremenja. Vremenja koga nemalo crven žolt karton, vremenja koga na drug način se rešavalo offsajt, vremenja koga na drug način se organizirala voopšte igrata, vremenja koga se igralo su jedan libero pozadi, dva štoperi napred, što svega već to je zaboraveno, već su dekadi, su deceniji, to je futbol i svega je vreme koga nema već davanje gol su gas, međutom nekoga što ga imalo. Prijatno i su zdravije.